Срамен и неразумен обид на неколку владици да ги нарушат преговорите и напорите за регистрирање Македонска православна епархија во Австралија. Вака председателот на Сдруженијето на македонските заедници во Австралија, Игор Александров, ја толкува одлуката на синодот на Македонската православна црква за негова екскомуникација и прекрштевање, превенчавање и препогребување на верниците. Овој проглас на светиот синод за Александров е неважечки. По денешното советување со господин Тимотеј, кој потврди дека прогласот за моја наводна екскомуникација и за потреба од прекрштевање, превенчавање и препогребување на верници е неважечки, ние ќе продолжиме со напорите за регистрирање на епархија. Ако пак се направи обид за закочување, не само што ќе ги ставиме на служба оспоруваните свештеници, туку ќе пристапиме и кон ангажирање нови независни свештеници и воспоставување на автономна задгранична македонска православна црква со свој автономен владика. Владиката Тимотеј, кој е администратор на делот црковните општини во Австралија, денеска не одговори на повиците дали прогласот на синодот го оценува како неважечки. Владиката Петар пак цврсто стои за одлуката подпишана и од поглаварот на МПЦ господин Стефан, дека расчинетите свештеници ќе се сметаат за лаици, а екскомуницираните верници како неверници. Расчинетите се расчинети и немаат право на никакви чинодействија и дека сите извршени овни така наречени чинодействија среди и сети тајни се невалидни, а они што овни примале такви чинодействија и сети тајни и треби, треба ако сакаат да бидат верници, вистински, да бидат крстени од легитимни свештеници. За аналитичарите, оваа одлука на синодот не е во насока на решавање на проблемот со црковното прашање во Австралија. Приоритет беше да се донесе формално правно завршување на процесот на конституирање на нова епархија во Австралија, што беше нели договорено како излез и решавање на тамошните проблеми. Ова требаше да следи дури на крајот, бидејќи се работи навистина за едно специфично прашање. Сега некој обичен граѓанин да се стави во ситуација повторно да се крштева, повторно да прави венчавка, повторно да држи опело на своите поконици, навистина е непотребно. Според соопштението, рокот за повторно извршување на крштевките, венчавките и опелата од страна на легитимни свештеници е до следната година, заклучно со 30 септември 2016, а потоа ќе се наплаке според тарифник.